Сите четири општини од Тетовско се заложиле и побарале да се направи крак, односно обиколница од Тетовски Требош, па се до Порој, Џепчиште, односно Непроштено. Градоначалникот на ТЕРЦ Исен Асани рече дека владата на седницата која ја одржала во Тетово имала слух за оваа идеја за која има изработено и проект, но најпрвин треба да се направи рекатегоризација на патот, односно од локален да се пренамени во регионален. Се во контакт со јавно претпријатие, со владата и за 2020 дека ќе се почне за нова обиколница, за нов регионален пат од јужниот дел на Тетово, почнувајќи од Требоше, Порој, Џепчиште до Непроштене. Ова ќе биде многу значаен, витален проект за сите нас. Истакна првиот човек на општина ТЕРЦ Исен Асани. Оваа информација ја потврди министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски. Тој истакна дека се работи на повеќе проекти, меѓу кои и реконструкција на регионалниот пат Тетово-Јажинце. Ако дозволуваат временските услови во овој период, ако не следната година највероватно, бидејќи знаете дека на крај на градежна сезона сме. Видете, согласно роковите, динамиката, програмата која што има јавното претпријатие за државни патишта, дали се однесува од нивните програми, дали преку Светска банка, дали преку ЕБОР, дали преку Македонија пат, во најголема мера се реализира. Нешто што останало нереализирано, значи, приоритетно е на почетокот на следната година. Рече Сугаревски. Кон граничниот премин Јажинце Косово нема клучка, па возилата мора да поминуваат низ Тетово, создавајќи дополнителни гужви и хаос.